Оман е лековито растение кое се користи во народната медицина со векови. Расте на ливади, а често и покрај патишта. Одличен е за прочистување на белите дробови и третман на кашлица. Се препорачува за третман на астма и бронхитис. Оман може да се користи како тинктура, чај, како есенцијално масло и како комбинација со други медицински и природна храна. Еден од најпознатите лекови се подготвува со мед и ова растение. Исечкајте го коренот на оман на парчиња, а потоа ставете го во тегла. Потребно е да се наполни половина од тегла од 750 милилитри со корен, а потоа да се додаде медот во другата половина. Превртувајте ја теглата на неколку дена од едната, а потоа од другата страна. Вака состојките ќе се спојат. По неколку дена може да го користите. Се препорачува по една кафена лажица наутро и навечер. Додека медот ги ублажува иритациите во грлото и белите дробови, оманот има антибактериско дејство и успешно ја разградува слуста во белите дробови.